Денес сме овде во близина над градот Струмица, каде започнуваме со акција пошумување на оголените делови во овие делови на општината. Оваа акција е во заедничка координација со Македонски шуми, поточно со подрачна единица Беласица Струмица. По состаноците кои ги имавме и договореното во кои делови треба да се движи ова пошумување, беа лоцирани одредени места, каде што денес отпочнуваме со пошумување. Во периодот што следува, ова нема да биде еднократна акција, туку во деновите што следуваат ќе има пошумување од повеќе илјади садници, некаде денес ќе биде засадено околу 10.000, акцијата ќе продолжи наредните денови и оваа акција ќе биде континуирано секоја година спрема временските услови и сезоната на засадување дрвја. Значи, денес имаме вклучено луѓе од различни институции, имаме вклучено граѓани кои учествуваат во пошумувањето од невладините организации, како и граѓани кои самостојно дојдоа и ја поддржаат оваа акција. Значи, раззеленувањето и облагородувањето на природата е наша заедничка визија за иднината во која треба да живеат генерациите сега и генерациите кои доаѓаат. Благодарам. Како што изјави градоначалникот на општина Струмица, господинот Петар Јанков, денеска отпочнуваме една акција на пошумување на голините во околината на градот Струмица, акција која што ќе ја тераме во континуитет во наредниот период. Значи, ова нема да биде еднократна акција, туку акција која што континуирано ќе ја работиме. Во текот на денешниот ден, со сите овие граѓани кои што се тука, ќе засадиме некаде околу 10.000 садници, а во текот на наредните ден-два, таа бројка ќе ја заокружиме на околу 20.000 садници, багрен бор и вклучително и садни родни дрвца, како што се круша, јаболка, слива, багрем, бадем и сѐ она кое што сметаме дека би опстанало на овие површини овде. Значи, ова кое што го работиме не само што ќе допринесе за прочистување на амбиенталниот воздух, туку сметаме дека ќе има благодет и на многу повеќе моменти кои што, нели, во периодот кој што претстои, граѓаните ќе имаат можност да ги осетат лично.